Никола Мартиновски е роден во Крушево 1903 година. Дипломирал на Школата за убави уметности во Букурешт 1927 година како најдобар студент за таа година. Во 1927 и 28 престојувал во Париз, а по враќањето во Македонија, освен воведувањето на европските модерни сликарски тенденции, карактеристични за Париската школа, на овие простори се истакнувал и со својата општествена активност. Делото „Приемен ден“ од 1954 година е дел од постојаната поставка на Националната галерија на Македонија. Мартиновски има изработено неколку дела со ваков наслов, а на него е претставена традицијата во Крушево кога ќе дојдат гостите да честитаат именден, да бидат послужени со пијалак и слатки, поседуваат 15-тина минути и си заминуваат. Ликовите се претставени со издолжени вретинасто-валчести облици, карактеристични за експресионистичкиот пристап на деформација, преобразба, гротескност. Карактеристични се символичните мотиви, поточно неговото темелно поетичко сценарио. Сликарското истражување на оваа слика е ослободено од секоја академска норма или конвенција. Користењето на комплементарни и јаки бои е во интерес на нагласување на експресионистичките карактеристики кои го дефинираат ова дело.